Европското првенство во одбојка е на самата завршница. Во сабота се играат надпреварите за трето и прво место, а за нашите одбојкари првенството заврши порано со остварување на најголемиот успех во историјата на македонското одбојкарско репрезентативно надпреварување со пласма во осмина финалето или во 16-те најдобри во Европа. Како што обетивме на директните онлайн вклучувања, го реализираме разговорот со нашите сограѓани кои беа дел од репрезентацијата на Македонија во одбојка. Со мене се Филип Савовски и Иван Андонов. За жал тоше е надвор од Македонија, така да не може да биде дел од овој разговор. Најнапред честитки за огромниот успех кој што го постигна нашата репрезентација на ова европско првенство. Честитки, Филип, и посебно до тебе. Бидејќи брилијантно одигра и играше скоро секогаш меѓу првите тројца реализатори. Ајде да почнеме со тебе. Легнаа ли впечатоците? Па пред се ви благодарам за комплиментите, за честитката за големиот успех. Како што кажа, ова е преголем успех. Мислам, најголем успех за македонската одбојка досега. Ова е сон на една генерација и тој сон конечно се оствари. После недела дена од завршувањето на последниот надпревар, впечатоците, како што кажа, спласна. Мислам дека Какво е чувството да цела Македонија го спомнува твоето име, беше присутен скоро на сите портали и социјални мрежи? Да, па чувството е, не знам. Горцум на себе, драго ми е што е тоа така и тоа ми дава еден потик да работам што повеќе и да остварувам што поголеми успеси и да тоа да не биде само еден дел од мојот живот каде што го постигнав тоа и да стагнирам. Тоа ме, како да кажам, ветар во леđа за понатаму и ми дава додатна мотивација и ми е секако пред се сум среќен за тоа и благодарен. Од каде црпеш инспирација во оние потешки клучни моменти? Па инспирацијата мислам дека е на најмал проблем кога се настапува за репрезентација и мислам дека од самото тоа што ја представуваме државата, што ја представуваме нашите градови, нашите семејства и мислам дека тоа е доволна мотивација за целиот успех и за секој надпревар и за секој достигнување. Проби Штипјани скоро беа присутни на сите надпревари. Дали и нивното присуство ти представуваше некој дополнителен извор на мотивација? Па да, секако. Бидејќи ние во репрезентацијата сме само тројца од Проби Штип и кога ќе видиме толков број на гледачи од нашиот град, секако дека е тоа голема мотивација за нас и нам е драго и сме среќни за тоа. И имаме, како што кажа, тоа ни е додатна мотивација. Овој разговор го снимаме во салата. Мислам дека тука е местото кај што почна све. Да, тука баш. Кога поминуваше низ овие младенски школи, дали имаше некој идол од овие познати европски одбојкари, сега можеби играше против нив, можеби се сретна, се запозна со некој? Да, па искрено не сум имал некој идол, можеби затоа што се ми се случи на мене во баш краток период. Започнав се занимавам и достигнав некој ниво и мислам дека тоа има мал утисок на тоа, но не сум имал за жал идол. Колку ова искуство од европското првенство ќе значи за твојот нареден клубски ангажман? Ќе те гледаат ли со други очи? Па секако да, ова е успех што не знам како да кажам, на едно вакво ниво на европско првенство, таков резултат, со таква игра, со таков резултат, секој го променува погледот спрема тебе.
тоа е се оставаш друг впечаток, ме разбирате. Да. Еве рековме, и видовте со нас е и Иван Андонов. Иван, твое видување за настапот на нашата репрезентација на ова европско првенство? Па видите, направи здраво пробишти, здраво до вас. Фала на поканата. Па што знам, еве од страна вака гледано, да ти кажам право, ова европско беше некако и од организацијски и од овака играчки аспект на малце по-високо ниво. По-високо ниво и се познаваше таа еуфорија и таа заинтересираност и таа и таа ангажираност на тој домашен терен, тоа се гледаше уште во почетокот на припремите. Некако се створи таква една убава атмосфера за овој настан, за како да кажам, да фактички сета енергија и сета позитивна таа енергија ја оставивме за на крај, за да биде се како што треба во утакмицата. И на крајот целта беше исполнета. Да, на крајот целта беше исполнета. Можеби можевме да оствариме уште некој сет или некоја победа плюс против овие поголемите фаворити, али ете, така е како што е. Сепак имаше добра игра и им честитам на моите играчи, на моите колеги. Така, реков уште на самиот почеток во најавата дека сме на самата завршница. Го викаат големото и малото финале. Да, Значи да. се среќаваат Словенија со Франција и во финалето Италија и Полска. Па што знам, Некој предвидува? некако во полуфиналето вчера бев оптимист дека Словенија ќе се пласира во финали, некако сакав Словенија да конечно да освое тоа европско, после толку изгубени финали, ја мислев дека ќе влезат во финали, дека ќе освојат, али сега за жал така испадна. Италија и Полска стварно беа преголеми фаворити, тоа се гледаше уште од почетокот и не знам, некако мое видување, не знам, предноста на Италија е кај техничарот, а кај Полска е у сите други. Така да јас мислам дека Полска ќе биде европска. Да. Па јас би се согласил со Иван исто, Полска. Мојот фаворит е Полска. Вие можевте да го осетите, мислам да осетите таа енергија, игравте и со Полска И со Италија, да. Па тоа се двете најдобри селекции во светот. И тоа е на високото ниво во светската одбојка и мислам дека финалето нема да биде лесно, ќе биде доста тешко финале, но мислам дека Полска е моментално во најдобра форма што може да биде, мислам дека ќе победат тие. Дали ми се чини Италија со доста помален состав? Па да, тие веќе 2 години мислам дека играат со овој млад состав и има доста добра селекција, доста млади играчи. Кога го смени селекторот, он викна доста млади играчи, да. Не ги пратам, меѓутоа го гледав полуфиналната среда. Да. Доста Има доста. младена екипа. Скоро све. Па добро, тоа е веќе утре, ќе видиме. Да, утре, така да. А трето место? Па јас би типувал на Словенија. Да, исто јас сакам Словенија да освои. Заслужуваат, тие момци заслужуваат, затоа што и таа генерација некако години тука со нас. Во исто време почнавме и тие сребрени лиги, уште на времето и тие надпревари, така некако ми оставија убав впечаток. Сакам да освојам трето место. Така. Па добро, еве сега за кратко да го оставиме европското првенство. Да проговориме за вашите ангажмани во клубовите. Иван? Па јас моментално сум дел и член од нашата екипа, од нашиот град, од Весна Пробишти, така да имаме некој договор на отворена релација, така да ако ми излезе нешто за настрана, некој подобар ангажман, дека би можел да отидам. Ќе те гледаме тука. Да. Јас го останувам таму кај што веќе што бев претходните 2 години во екипата на Војводина од Нови Сад. Тоа е. Па не ми останува друго, туку да ви се заблагодарам што бевте дел од овој разговор Пробишти Инфо и ви посакувам успешна кариера во вашите клубови. Фала. Ви благодарам. Ви благодарам.